Со пресекување на славскиот колач на плоштадот Слобода, денеска одбележан Денот на заштитникот на Штип и Брегалничката епархија, светецот Никола. Ние сме денеска посебно среќни што го славиме и што го имаме за наш заштитник и закрилник, бидејќи овој светител на Црквата Христова, украс на Вселената, тој е нашиот покровител, нашиот ангел пазител, нашиот чувар, кој што го чува овој народ во оваа древна Брегалничка епархија, овде во градот Штип и низ целата епархија. Нека ни е поука делата на заштитникот на Штип и Брегалничката епархија, светецот Никола, да си помагаме и да им помагаме на беспомошните, потенцира градоначалникот Иван Јорданов. Само така ќе успееме да го изградиме ова заедничко наше општество, да го обновиме и да го изградиме овој наш град кој што толку многу сите го сакаме. Почитувани сограѓани, нека ни е за многу години заштитникот на градот Свети Никола, празникот Свети Никола. Што значи за штипјани овој празник? Убаво, среќни да бидеме, живи, здрави, да ни дава здравје, среќа, убав ден, убав празник. Многу значи, овој празник е поготово за нашиот град и за мене едно вечно име кое што допринесува за миросостојба